Добро вечер, започнува најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност да станете добитник на нашата седумка која што изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија, а тука ни е и нашата Џокер премија која што изнесува над 4 милиони 800 илјади денари. Сѐ е подготвено. Може да започне извлекувањето, но откако ќе го добиеме зеленото светло од нашата трочлена комисија. Добро вечер, дами, за вас. Госпоѓа Елена Стојмановска-Туртевска е вечерва претседател. Дали можеме да започнеме, Елена? Добро вечер. Добро вечер, наши почитувани лото и џокер играчи и гледачи. Она што останува е да ве информираме дека сѐ е подготвено и може да започне ово извлекување. Така, ви благодарам многу. Започнува најновото издание на играта на среќа Лото 7. Веднаш после краткиот џингл можеме да ги извлечеме среќните лото броеви. Ајде да видиме како играла Македонија. Вкупната уплата за вечерашното 88-мо коло по ред е 3 милиони 3060 денари. Има одиграно 100.102 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 501 530 денари и фондот за седумка 10 милиони денари. Топчињата може да паднат. Драги лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број, а ова наше најново коло го стартуваме со бројот 31. Заокружете го бројот 31. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 9. Го извлековме бројот 9. 31 и 9. На ред е третиот број. Продолжуваме со бројот 20. Заокружете го бројот 20. 31, 9, 20. Одиме понатаму, на ред е четвртиот број. Следниот извлечен број е бројот 33. Го извлековме бројот 33. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка, тоа добро го знаете. Продолжуваме понатаму, на ред е следниот број. Петиот извлечен број за ова вечерашно коло е бројот 17. Го извлековме бројот 17. Овој број ни донесе сега за сега две петки, многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со шестиот број. Шестиот лото број е бројот 36. Заокружете го бројот 36. Овој број ни носи што? Многу добивки со пет и четири погодоци. Сѐ уште немаме шестка. Ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на добивка со шест погодоци. Уште само еден број до крајот. Па ова наше лото извлекување го завршуваме со бројот 4. Заокружете го бројот 4. Овој број ни носи една шестка и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 31, 9, 20, 33, 17, 36 и бројот 4. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 4, 9, 17, 20, 31, 33 и бројот 36. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва, најголема остварена добивка со шест погодоци. Една шестка, вредна 345 969 денари. Со пет погодоци имаме 71 добивка со вредност од 3249 денари и со четири погодоци имаме 1161 добивка со вредност од 300 денари. И во следното коло нашата седумка ќе изнесува 10 милиони денари. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија, Канал 5 телевизија, до овој наш среќен добитник кој што вечерва си освои добивка со шест погодоци над 340.000 денари. Се разбира, честитки до останатите кои што си освоија добивка со пет и со четири погодоци. А оние кои што не се најдоа на нашата среќна лото добитничка листа, нека не очајуваат, нека бидат постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, знаете дека тука не е крајот, ќе ве прошетаме малку до Битола. Ајде да слушнеме колку битолчани веруваат во игрите на среќа, кои им се омилени инстант лозови и што велат за играта Лото 7. Факт е дека битолчани се најверните играчи на игрите на среќа на Државна лотарија. Нема дилема каков ќе биде одговорот кога ќе прашате дали играат лото. Со Лото 7. Инстант послабо купам и Џокер купам. Прашавме и за широката палета на лозови, што би сакале да им падне: стан, електричен скутер, автомобил или друго. Па немам среќа јас да ми падне ништо. Само играм, купувам. Следната соговорничка исто така ни кажа дека ја игра инстант лотаријата. Прашавме која грепка и е омилена. Грепките, рибата најмногу, доби стан и милионер. Од игрите на среќа на Државна лотарија играл се, ни кажа следниот соговорник. И лото се играм. Го прашавме дали купува грепки. Е, тоа обавезно. Има и такви кои на лотото ги играле секогаш истите броеви. Играм лото. Лото. Е, сега, некогаш играм две комбинации, некогаш три, зависност кога како. Меѓутоа ги играм стално сите истите бројки, редовно. Така да, до сега имам добивано петки, четворки. Тој со препорака до сите. Препорачувам на сите луѓе, на секој човек, без разлика, да игра, затоа што никогаш не се знае кога може да погоди токму тогаш целта, што викаме стравата да мани, салам, она и сетне животот да си тече како што треба. Битолски широк сокак е местото каде има продажни места и им се дофат на оние кои сакаат да си ја пробаат среќата со Државна лотарија. Поздрав до битолчани, поздрав до нашите колеги од Битола. Им благодариме за овој прекрасен прилог, оваа прекрасна анкета. Што да ви кажам, верувајте во среќата, бидете постојано во игра, пробајте си ја среќата со инстант лозовите на Државна лотарија и нормално не заборавајте да си уплатите лото. Е, сега, пред да се префрлиме на нашата втора игра Џокер, ќе ве потсетиме на утрешната емисија, утрешното шоу на Државна лотарија Седмо небо. Погледнете со кого ќе се дружиме. Плени што својот глас. Да. Мораме да признаеме. Никола, дали сум во право? Не, ја не смеам да кажам дека не си. Чак, чак. Добро. Поминува, се поминува. Ја кога искочам на сцена, мене се им поминува. И дали сум била болна, дали дома, дали детето, дали работата нешто, крах се десило. Искачам тоа, така се гасам одма. Во истиот момент. Ние си одиме дома во 5, 5:15, значи со пекарите, hello, си правиме. Јас буквално можам водно да го искачам. Вечерва со нас Pop Art Band. Седмо небо. Ете така, бидете со нас и утре вечер од 22 часот и 30 минути. А сега останете со нас до самиот крај, затоа што следува Џокерот. Пред да ги извлечеме џокер броевите, информација за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата е 519.570 денари. Фондот на добивки е 259.785 денари. А вечерва, премијата на џокерот изнесува над 4.890.000 денари. Извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата може да паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде, ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш. Извлекувањето започнува и за кратко ќе ја дознаеме вечерашната џокер комбинација. Првиот број на џокерот е бројот 1. Вториот број е бројот 6. Па запишете 0. Четвртиот џокер број е бројот 8. Претпоследниот број е бројот 3, така, и последниот број е бројот 6. Ова е комбинацијата. 160836. 160836. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Што вели извештајот? Со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 11.527 денари. Со три погодоци имаме 29 добивки со вредност од 1192 денари. Со два погодока имаме 308 добивки со вредност од 112 денари и со еден погодок имаме 2896 добивки со утешна вредност од 30 денари. Веќе во следното коло, нашата џокер премија ќе изнесува над 4 930 000 денари. Уште еднаш, честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Ви благодарам за вниманието и за тоа што бевте и вечерва дел од нашето најново издание на Лото 7. Се гледаме идниот пат во исто време. Довидување.